Почитувани граѓани, почитувани новинари. Економските политики што во континуитет ги презема владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и премиерот Зоран Заев даваат реални, видливи резултати. И во време на пандемија и економска криза не застанува растот на платите во државата. Последна потврда за тоа е просечната плата за месец декември 2020 година, која изнесува 28.294 денари, што е за 5% повеќе во однос на декември 2019 година. Растот на минималната и просечната плата е врвен приоритет за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија уште од првите денови на мандатот. Веднаш ја зголемивме минималната плата на 12.000 денари, а потоа и на 14.500 денари и ја израмнивме во сите сектори. Тоа, како и отварањето на нови работни места, ја отвори спиралата на раст на платите и затоа три години по ред бележиме постојан раст на просечната плата. Во последните три години, од крајот на 2017 година, кога е исплатена просечна плата од 23.850 денари, до декември 2020 година е исплатена просечна плата од 28.294 денари и бележиме раст на платите за 18,63%. Односно, во апсолутна сума просечната плата од декември 2017 година до декември 2020 година пораснала за речиси 4500 денари. Тоа е раст за повеќе од три пати споредено со периодот 2014-2017 година, последните години од владеењето на ВМРО-ДПМНЕ, кога просечната плата пораснала за 6,44%, односно за 1443 денари. Овие официјални податоци ја потврдуваат успешноста на политиките на владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, кои имаат за цел да обезбедат брз економски раст и подобар животен стандард. Како одговорна партија, продолжуваме посветено да работиме на креирање и реализација на мерки и проекти што градат силна, стабилна и развојна економија која носи шанса за сите граѓани. Ви благодарам.